Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй меня грешного. Отца и Сина и Святый Дух. Аминь. Возлюбленные, во Христа Бога, братья и сестры, сегодняшнее евангельское четиво написано от Драгата Святого Апостола и Евангелист Матей. Сраснува со нашите животни судби. И поради што, да кажеме, тоа што се случува во евангелското читиво со светиот апостол Петар е нешто што можам без трави, как и сгрешам, се случува и со насите во нашите лични животи, во животите на нашите брачни семени, заедници, во животот на нашиот град, на нашата земја. И најпосле се разбира се човечката заедница и овој свет како дом на сите и за сите луѓе. Што именно се случи денеска во евангелското собитие, за кој што зборува светиот апостол евангелист Матеј? Христос ги остава своите ученици со задача да преминат од едниот на другиот крај од Генисаретското езеро, или како што поинаку евангелистите го нарекуваат Галилејското море. А самиот тој се искачува на врвот од една висока планина за тамошните географски поиви, за волокта да се предаде на молитвата, односно на молитвениот диалог со Отецот свој во Духот. Свет тие амбиенти Христос многу ги сака и често ги практикува, се тете се на самиот празник. Преображение Господне, кога Христос ноќта со своите од него избрани апостоли Петар, Јован и Јаков отиде на врвот од гората Таборска за таму да и се предаде на молитвата, на молитвениот разговор и диалог со свој Отец Небесен за судбата на севкупниот од Троица света создаден свет. Имен. Така и сега ги остава своите ученици и тој се предава на молитвата. А со нив се случува нешто потресно, нешто од што зависи нивниот понатамошен живот, бидејќи од како влегле во бродот, во нокните часови од денонокието. Само што заплувиле по водите на Галилејското море, се случил силен ветер, кој што дувал од противен правец, од правецот по кој што бродот се движа. И се случиле голи бранови, бродот нејак се вишкал, се врешкал под ударите на тие рамени. И некаде во далечината, во хоризонтот, нивните
vidici se pojavio Hristos, ko što se zna, ko što se gleda, ko što sve odnapred prevzema vo zaštita na čovečke životi, osobeno na životite, na svojite sakani učenici. Učenicite ko se to gleda, svoj sakan učitel, kako se dviži po vodata na kajni. Ta gredka ja gledala je i na očite svoji ne im veruva. Možno li je Hristos da se dviži po površinata od morskite vode? Videti se somnevali, Hristos im dal do znanja, дека е тој и никој друг. И дека тоа што го гледаат е реална слика, а не водна, ливната, вечна. Светиот апостол Петар, како и секогаш и овој пат, поитал да ја провери вистинитоста на настан. И му кажал на Христос, ако е вистина тоа што го гледаме пред очите наши, допушти ми и јас да се симнам од бродот и да чекорам по површината од водите езерски како тебе. Христос му благослови. Го повика Петра да дојде кај него на начин на кој што и самиот Христос се движи. И почнал Петар да чекори по површината од езерото, но во еден момент почнал да размислува за опасноста што му доаѓала од силните ветрови. Па се сетил дека под него се наоѓаат големи езерски глабочини. И неговата мисла се пренасочила од кон Христа, кон опасностите што го дебне. И во тој час почнал да тоне. Кога сватил дека тоне, и дека ќе го изгуби животот свој, извикал силно: Господи, спаси! Тие зборови се зборови што устата наша безброј пати ги кажа. И многу ни се јасни. Ама и делотворността нивна ни е јасна, зашто при секој повик од срце кажан и упатен кон Господа, Господ не не оставал во нашите лични животи. Туку секогаш постапувал и со нас, како што постапил со Петра. Во моментот кога го испуштил тој, морам да го наречам, екзистенцијален крик од душата своја, од срцето своја, Христос во мигот се нашел крај него, крај Петра, и му ја подал својата божествена десница и го извлекол од длабочините морски. Христос го спасил Петра, но не го оставил без прекор. Прекорот е исто така содржан од зборови, што треба секој од нас да ги знае и после изгледа и ги слушна многу пати преку гласот на совеста своја, а за гласот на совеста во човекот се вели дека е глас Божи. Кој се тие зборови што Христос му ги кажа на Петра?
Зошто се посомнева маловерник? Зошто се посомнева? Целиот наш живот, браќа и сестри, се одбива помеѓу повикај ме Господи и јас да дојдам кај тебе на начин на кој што ти ми приоѓаш. Потоа сомнежот и опасноста да се загуби живот. Господи, спаси! И прегорот, Господен, кој што следи после секој неверство, маловерниче, зошто се посуди? Целиот наш живот, од раѓање, од гинекологија до смрт, односно градските гробишта, се одвива во знакот на тие три моменти. И треба, конечно, последните опоменувачки зборови Христови, да ги разбереме, ама не само интелектуално, умно, туку и да ги примениме. От тоа, дали ќе ги примениме, дали теоријата ќе ја претвориме во пракса, зависи нашето спасение. И теологијата е пуста, пусто, празнословење, ако остане само при зборот, без пракса, без примен. Затоа Свети Василиј Велики ни дава дознаење дека вистинскиот христијански живот е искаен од два златни конци. Едниот конец е теоријата, а другиот конец е пракса. Теорија ке пракса, праксис. Не може едното без друго. Треба да се случи плетка. Таа плетка е шлемот што го ставаме на главата наша и панцирот духовен што го ставаме на градите наши. И така, облечени во благодатта Господња, стануваме отпори на сите овосветски напади кои што го загрозува нашиот живот, нашето постоење. И постоењето и животот на светот, зашто безкрвната жртва што свештеникот ја принесува на светата проскомидија е жртва принесена за живот на човекот и за живот на светот. Му нема спасение на човекот ако светот не се спаси. И неможно е светот да се спаси ако човекот не се спаси. Ние тоа го гледаме. Би можеле да посочиме небројни примери од ежедневниот живот на човекот во овој свет, човекот на нашето време, нашиот современик, примери од нашиот собствен живот. Но бидејќи ги имаме во небројни количества, сметам дека тоа секој од нас треба да го направи во себе си и за себе си. Да направи цела една рекапитулација на својот севкупен досегашен живот. И да ги пронајде моментите за кои што денешното свето Евангелие толку јасно, со математичка прецизност, не збор. Христос Бог, да биде секогаш крај нас, за време на нашето че корење по водите од овдешното житие. Зашто овдешното житие наше наликува на морето, по чии води пешачеше светиот апостол Петар. Тој сполајмо, по молитвите Петрови, Господ да биде секогаш со нас и крај нас, чувар на нашите души,
i na naši te životi. Amin. Amin.